Драги родители, старатели и сите оние кои сте вклучени во грижата и воспитувањето на децата. Моето име е Давид Тасевски, психолог, семеен и системски советник и денеска ќе зборувам за негативното влијание од физичкото казнување на децата. Знаејќи дека родителството може да биде тешко и стресно, и зависно од околните фактори, како ангажираноста на родителот и намаленото време кое му останува да го помине со своето дете, тој понекогаш може да не успева да најде трпение за да се справи со однесувањето на детето, кое понекогаш може да биде предизвикувачко. Но дали воспитувањето со удирање и викање на собственото дете е решение на проблемот? Растот и развојот на детето во населна средина остава простор да порасне верувајќи дека физичката агресија во одредени ситуации или како постојан начин на справување во ситуации со кои детето нема да може да се справи, е во ред. Важно е да знаеме дека од рана возраст односите со возрасните го обликуваат начинот на кој децата учат да се поврзуваат. Па оттаму, важно е какви пораки се испраќаат на децата со физичкото казнување или при присуство на децата на насилни сцени врз семејните членови во домот, па и врз домашните миленици. Оно што е исто така значено да се спомене како важно негативно влијание, се истражувањата кои бележат отстапки во развојот на детскиот мозок кај деца кои биле жртви на насилство или не добивале соодветна грижа или пак биле запуштени.